Муслиман, кој знае само овој податок, да го знае. Само овој податок да го знае. Дека во 1910 година Клара Цеткин, еврејка, социјал-демократ, почнала да прави протести во Германија заради жена. Да жена биде учесник во живот. Да жена биде равноправна. И таа донесла 4 постулати, 4 главни точки за повикување, за емансипирање на жената. Што нема абсолютно оној човек кој тој ден ќе му значи нешто, нека се сети нови 4 точки. Прво, прв незин постулат, точка, дека жената има слободна љубов. Таа нема граница. Таа и да е во брак, и да не е во брак. Таа има слободна љубов. И се свиѓа, и се допаѓа мажот, си спие со него. Не си бара надвор. Оди, прави, доаѓа, шета, човекот, мажот, сопругот, нема право да се меша во нејзин живот. Зошто? Бидејќи да има право на слободна љубов, бидејќи љубовта е како храна. Таа сака јаде дома, јаде. Сака јаде во ресторан, јаде. Сака некој ја части, ја части. Езе, сега замисли го ова идеја, западна идеја, и таа идеја денеска се шири во Запад. И таа влада е во Запад и нам не се сервира. Слободна љубов. Второ, дека жената има право на развод на брак кога сака и кога ќе и текне. Не смеш да рече зборна жена. Таа која сака, ќе ти рече, ајде, догледање, пријатно. Во исламот тоа не е така. Исламот има прописи. Кога е развод, како е развод, кои се прописите, се викаат сведоците, се викаат шехидите, велијата, значи оној старателот, има тамо процедура. Бидејќи ако бракот денеска го гледаме да таа има право која сака, тогаш нема денеска да постои брак. Значи секој човек денеска за ситница ќе се скара со жена. И ако жената има такво право, апсолутно, чолам кај мајка ми ќе правам што сакам, не постои брак. Кога не постои брак, тоа не постојат деца. Кога не постојат деца, не постои живот. Не постои заедница, не постои иднина. Трето, жената има право на абортус кога ќе посака. Кога ќе посака? Право на абортус. Жената го има кога сака. А ние знаеме што значи абортус, тоа е убиство. И четврта точка која донесла оваа жена и поради тоа настанал овој ден, 8 март, ден на жена, е жената мора да има ден во годината кога мажите ќе искажат почет со цвеќе или што со било друго кон неа. Сите овие работи, драги браќа, немаат ништо заедно со ислам. Ислам од нас не учи и ги дал правата и на жената, и на мајката, и на сопругата, и на сестрата, и на ќерката, и на внуката уште пред 14 и пол века. И немаме потреба